Успешно продолжува реализацијата на проектот „Градиме мостови“ во Основното училиште „Христијан Тодоровски“ Карпош во општина Ранковце, кој започна од минатата учебна година. Во рамки на проектот, кој на национално ниво го спроведуваат Министерството за образование и наука, Швајцарската амбасада и мисијата на ОПСЕ во Скопје, училиштето од Ранковце е вмрежено со училиштето „25 мај“ од скопската општина Газибаба, каде учат ученици од албанска етничка припадност. Бевме вклучени од страна на партнер училиште „25 мај“ од Газибаба од Скопје, албанско училиште, и тие не вклучија како партнер училиште. Од сега натаму сите активности ќе ги правиме заеднички. Целта е преку дружење и заеднички забавни училишни активности, децата да бидат пример за останатите во општеството, дека различностите се богатство и дека меѓусебното познавање и почитување ќе води до меѓусебна толеранција и соживот. До сега сме имале само една активност, имаше претстава со агенда во Скопје, парк Школка, имаше од 20 училишта на ниво на Македонија, од сите националности, ромски, албански, паралелки, училишта, мислам, и македонски, и влашки. Планирана е нова средба на која преку предметот Етика на религиите, учениците ќе се запознаат со основите на религиите на народите кои живеат во Македонија. Проектот ги опфаќа учениците од пето до девето одделение.